Добар попладне свите! Добре дойдовте на нашата последна лекция во овој модул за AI и маркетинг со социјални медиуми влијателници. Во изминатите 3 сесии разгледавме што е маркетингот со влијателници, како се користи вештачката интелигенција за откривање и проверка на таленти и како AI може да ни помогне да ги усогласиме вистинските гласови со вистинската публика. Но сега доаѓа прашањето кое жа дефинира иднината и жа валидира инвестицијата. Работеше ли? Или пасебна? Дали нашата кампања со инфлуенсери донесе значајни деловни резултати и можеме ли тоа да докажеме? Денес ја истражуваме новата наука за ROI од маркетингот со влијание, со посебен акцент на меренџето, со подобрување со вештачка интелигенција. Научите како да одите далеко од суетни метрики како бројот на следбеници или лајкови. Разберете како да ја приписувате влијанието, да пресметате финансискиот принос и да откриете нови сигнали во ставовите на потрошувачите, сето тоа со поддршка на вештачката интелигенција. Да започнеме. Проблемот со припишувањата. Решавање со вештачка интелигенција. Прво мора да се соочиме со класичниот предизвик на припишувањето. Традиционално, маркетерите се подпираа на она што се нарекува атрибуција на последниот клик. Последната акција пред продажбата добива целта заслуга. Например, ако корисник види Инстаграм приказна на влижател, кликне на врската до страницата, се регистрира за е-пошта и потоа направи купување, подобивањето е-пошта со попуст. Е-поштата се припишува за продажбата. А што со инфлуенсерот? Ај ги менува тоа. Користејќи модели за повеќекратна атрибуција, вештачката интелигенција му доделува пропорционална вредност на секој чекор во патувањето на клиентот. Може да ги анализира траги од податоци како поглед на објава на инфлуенсер 20% кредит, посета на веб страница 10%, отворени и кликнати е-пошта 30%, ретаргетирачка реклама 40%. Да погледнеме еден пример од реалниот свет. Акроним. Диор откри преку прифакџанџето со вештачка интелигенција дека до дека приказните на Инстаграм добижа помалку лајкови од објавите во фидот. Тие предизвикаа 70% од конечните конверзии. Тоа би било невидливо со традиционални методи. Алатки како Google Analytics 4, комбинирани со UTM кодови за следење, овозможуваат на AI да анализира проток на корисници и да му додели заслуги каде што е заслужено. Ова значи дека вашите кампањи со влижание повеќе не се недоволно наградени или уште полошо, погрешно наградени. Не е повеќе за кој доби лајк, се работи за тоа кој помести стрелката. Член 2. Анализа на ставови со вештачка интелигенција, мерење на здравието на брендот. Сега, влижанието не се однесува само на трансакции, се однесува и на перцепцијата. И токму тука анализата на чувствата со вештачка интелигенција станува клучен елемент во меренџето на повратот на инвестицијата. Алатки како BrandWatch и Sprinkler собираат и анализираат коментари, наслови, споменици и ознаки преку платформи, оценувајќи го чувството како позитивно, неутрално или негативно. Но тие не се ограничуваат на бинарни резултати. Тие идентификуваат теми. Дозволете ми да илустрирам. За време на лансирањето на кампањата, Пелотон соработуваше со неколку фитнес инфлуенсери за промовирање на нивниот нов програм. Вклучеността беше висока. Конверзиите беа прифатливи. Но анализа на ставовите кажа друга приказна. AI означи тренд во коментарите кои ја опишуваа кампањата како елитистичка или оддалечена. Тоа не е маркетинг победа, тоа е ризик за брендот. МКД. Пелотон ги прилагоди своите пораки во реално време, преминувајќи на содржина фокусирана на пристапноста и достапноста. Тоналитетот се промени, а нивната долгорочна бренд еквитижа беше зачувана. И не само што ти кажува што се случува, туку ти кажува што чувствуваат луѓето. И во денешниот пазар каде што довербата е валута, тоа е се. Член 3. Финансиски ROI, тешките броеви. Да разговараме за долари. Основната формула за поврат на инвестицијата, ROI, во маркетингот со влијателни лица, изгледа вака. ROI, чакес, приходи од кампања, трошоци за инфлуенсери, цени на производи. Вкупна инвестиција, X100. Значи, кажете дека водевте кампања која генерираше $100,000 приходи, плативте $20,000 за влижателни такси и подаривте бесплатен производ во вредност од $5,000. Вкупната инвестиција ви е $25,000.
ROI equals open bracket, close bracket, open parenthesis, $100,000 minus $25,000, close parenthesis, divided by $100, close bracket, $25,000 times 100 equals 300%. Силен повраток, но точното пресметување, особено на голем маштаб, заснова на напредно следенџе. Тука влегуваат платформите со вештачка интелигенција како Impact.com или Green. Тие следенџе на искористувањето на промотивниот код. Асоцирајте конверзии со одредено влижателно содржина, динамички прилагодувај ги пресметките. Добар пример е HelloFresh. Тие открижа дека со додавање на аналитика со вештачка интелигенција врз нивниот систем за класификација на влижателите, јас големија кампањската повратна вредност за 30%, едноставно со усогласување на соодветната категорија влијател со соодветната цел на кампањата. Тие не само што го пресметаа ROI и го оптимизира. Част 4. Студија на случај за мерење со вештачка интелигенција. Дозволете ми да го оживеам ова со студија на случај. МКД, Starbucks, спроведе кампања со повеќе влижанија за промоција на нова линија на ладни пижалоци. Почетните показатели беа ветувачки, голем досек, надпросечни стапки на кликнување. Но нивниот алат за сентимент анализи на вештачка интелигенција откри постојана жалба во коментарите, прекумерна пластична отпад. Инфлуенсерите, можеби несвесно, обжавуваа фотографии со еднократни пластични чаши во прв план. АСИ и означи проблемот. Starbucks одговори со префрланџе на стратегијата за содржина, воведување пораки за одржливо пакување и понуда на реиспотребни чаши. Резултатот? Негативниот став се намали за 40%. Оценките за популарност на брендот се зголемија. Продажбата на новата линија продолжи да расте, сега ослободена од репутацијскиот товар. Овој случај нагласува важна точка. ROI не се однесува само на приходот. Се работи за перцепцијата на брендот, идната вредност за клиентите и одзивноста на пазарот. Сето тоа што вештачката интелигенција сега ни помага да го измериме. Значи каде не остава ова? Инфлуенсер маркетингот созрева. Не е повеќе новост или експеримент, тоа е дисциплина. И како и секоја зрела дисциплина, таа мора да биде мерена, усовршувана и одговорна. И не ја елиминира уметноста на влижанието. Таа ја квантитативно мери. Тоа ни помага. Разберете што работи. Откри што е погрешно. Оптимизирај што е можно, но се уште ти треба. Затоа што зад секоја табла за управување стои одлука. Зад секој резултат стои приказна. И тоа е вашето стратешко проценка, формирана од контекст, вредности и увид во брендот, што ги претвора метриките во значење. Кога ќе продолжите со планирањето и управувањето со кампањи со влижанија во реалниот свет, дозволете на АИ да биде вашата лекќа, но човечкиот интелект нека биде вашиот компас. Осигурителна компанија, финална задача, опционално предизвикателство, користење на бесплатна пробна верзија на која било платформа за влижање, на Upfluence, Impact.com или Spark Toro. Избери 2 до 3 инфлуенсери за измислена кампања на бренд, проценете потенцијален RO и користејќи основни влезови. Користете ChatGPT за помош при подготовка на извештаи по кампања со увид и препораки. Благодарам што се придруживте во оваа последна сесија на модул 6. Маркетингот со инфлуенсери е брзо развивачка област, а вештачката интелигенција е неизиниот најмукџен поттикнувач. Користете ја мудро, етички и стратегиски. Затоа што иднината на дигиталното влижание не е тоа кој најгласно вика. Тоа е оној што слуша, мере и подобрува.